ние не можеме да ги условуваме докторите кои што се по обшта медицина каква специализација ќе земат. Дали е тоа државна или приватна? Државната специализација се подразбира дека ја дава здравствената установа и ја плаќа здравствената установа. Ако лекарот зема приватна специализација, таа си ја плаќа нели на самостојно. Доколку во здравствената установа во која што работи нема дејност, да речеме ако е кардиологија и специјалист по кардиологија, нема дејност во здравствената установа кардиологија, ние не можеме да ја оспориме лиценцата, независно тоа е неговото образование и неговата надоградба. Значи тој може да добие лиценца од лекарска комора доколку заврши специјализација пример по кардиологија и ќе чека да се отвори или одделение во матичната здравствена установа или ќе се префрли таму каде што има одделение за кардиологија.